Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возљубени во Христа Бога, браќа и сестри, еве и денеска се собравме во овој ден од Светата Црква благословен, да си спомниме на сите наши упокоени родители, предци, сродници, браќа по дух, другари, пријатели, за сите кои што макар еден минут живеејќи во овој свет не останале без грев. За сите нив се молиме и за нивно спасение. Се сеќавам на една од последните беседи, можеби последната беседа, во која што зборувавме за животот вечен. Што е животот вечен? Праша Христос своите апостоли. И ние се обидовме, немушто, невешто, незнаечки да го објасниме одговорот што Христос им го даде на апостолите, на истите оние на кои што истиот тој ги праша што е животот вечен. Се сеќавам на еден млад човек, брат наш во Христа, кој што после таа беседа ми пристапи и ми кажа: „Отец, ти денеска го даде одговорот кој што го очекува, кој што го бара, но не го најдоа архитектите на новиот светски поредок.“ Оние имено философи кои што на светов му го предскажаа крајот на историјата. Оние кои што ја заговараат идејата за така наречениот постисториски опстој на човекот и на светот. А тоа што е после историјата според нив завршува на градските гробишта или, како што се изразува на едно место големиот француски драматург од романско потекло Ежен Јонеско, во светот претворен во ѓубриште, депонија на предмети. И човекот на кого што му се одзема субјективитетот, односно личноста, се претвора во предмет, односно се објективизира, како што се изразува големиот Бердјаев. Иако се така се завршува, се се обесмислува, јасно, а ние христијаните знаеме за нешто друго. Затоа што тие не знаат. Ние знаеме дека во оној ден, кога историското време ќе запре, почнува времето на вечноста, времето Божјо. И во таа смисла, за нас крајот на овој живот е бескрајот Божјо. Сите наши предци, за кои што денеска се молиме, се личности сосема свесни за тие димензии на човечкиот живот. И Светата Црква денес не собра не за да се молиме за мртовци, за ветар и магла, за нешто што не постои, за нешто што било и веќе го нема. Колку е бесмислено да го чувате паметењето на нешто што веќе го нема. Но ние доаѓаме да се сетиме на сите наши предци, од нас, во нас генетски содржани, онака како што тие нас, уште пред да се родиме, во гените своји нас не чува. И ние тука доаѓаме да го прославиме не Бога на мртвите, туку Бога на живите, знаејќи дека за Бога нема мртвеци. Сите се живи. Се работи само за денот кога со сите нив и ние ќе треба да се сретнеме, а тоа значи дека и ние ќе треба да отидеме таму каде што се сега тие. И за тој ден треба да живееме, за тој ден да се подготвуваме. Денот на нашата смрт е денот за кој што се живее. Така велат светите отци. Во тој ден ќе се, како низ сито, ќе се просее времето на нашиот живот. И во него ќе остане само она што е несмртно и вечно. Сите наши глупости, сите наши будалаштини ќе истечат, ќе ги снема. Но Бог ќе ни суди според љубовта наша и, како што се изразува еден наш веќе упокоен, но сакан од сите нас и почитуван доктор Владета, само делата на љубовта ќе останат вечни. Да се трудиме во таа смисла да бидеме достојни на нашите предци, да го живееме нивниот живот, но тоа не значи дека треба да го повториме нивниот живот. Бог не сака плагијати, Бог создава оригинали. Ниеден од нас не е повторен некој од минатото. Ние сите сме неповторливи личности, од Бога благословени за вечна заедница со Него. Амин. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возљубени во Христа Бога, браќа и сестри, на секоја мртва сабота, при секој помен на гробовите од нашите вистински сакани и почитувани игумани Ефросинија и Ирина, се сеќаваме на по некој нивни монашки афоризам. Денеска мене ми падна на памет една прилично весела, хумористички изразен афоризам, но со длабоко еклесиолошко значење. 300 без попа ништа. Тоа беше нивна омилена изрека. Може да се собере тука народ, цел град, цело едно село, ако поп нема, џабе се собрале. Се обесмислува тој собир. Ако е така тоа за овде, тогаш знајте дека истото тоа ви за секаде, па и за целиот наш народ и за целата наша држава. И затоа нашите државни раководители треба добро да се замислат како се однесуваат кон Светата Црква Божја, кон свештенството на оваа прекрасна, Богом благословена земја. Потоа нивно омилено четиво од Светото Писмо беше оној фрагмент од Евангелието во кој што се зборува за пченичното зрно. И самите ги обработуваа манастирските ниви и ги посеваа со пченица. Тоа пченица прекрасна, уште ми е вкусот на таа пченица во уста. А таму се вели вака: ако пченичното зрно не се посее во земјата за да умре, во неа нема да се роди нов живот. Многустроко побогат од претходниот. И еве, и таа порака на нашите игумани да ја примиме со сето срце наше и во сета стварност од нејзиното значење. Та да бидеме зрно пченично, како што вели Свети Игнатиј Антиохиски на едно место за себе си, молејќи ги римските христијани да не го спречуваат неговото маченичко страдание и смрт заради Христа Господа. А што значи тоа? Тоа значи дека треба воденицата на смртта во овој свет да не сомеле и да не претвори во чисто пченично брашно, од кое што ќе биде замесена просфората на нашиот живот како принос и воздар за дарот и за светоста на животот од Бога нам даден. Да го чуваме и да го умножуваме и да го осветуваме во Негова слава. Амин. Амин.